Почитувани граѓани на Република Македонија, почитувани даночни обврзници, МВР на Оливер Спасовски речиси две недели сѐ уште не се изјаснил официјално околу сообраќајната несреќа која предизвика заменик министерот за култура господинот Владимир Лазовски. За ваше потсетување, Владимир Лазовски, заменик министерот за култура во владата на господинот Зоран Заев, направи сообраќаен прекршок со кој што злоупотреби службено возило за кое што не поседуваше документација за дозвола за управување, понатаму загрози човечки живот и причини материјална штета на недолжен граѓанин на Република Македонија кој ги почитува сообраќајните прописи и злоупотребувајќи ја својата позиција и својата функција, покажа уште еднашка демонстративно дека оваа влада својата неинвентивност ја користи на начин што предизвикува насекаде нереди и хаос со кој што го загрозува животот на македонските граѓани. Почитувани, Министерството за внатрешни работи и господинот Спасовски, како и заменик министерот за култура, господинот Лазовски, треба да знаат дека тие се избрани од граѓаните како што не се и ќе заминат со одлука на граѓаните како што треба. И оттаму сакаме да потсетиме и да запрашаме дали метлата која што ја понуди Драган Спасов Дац, кој пред речиси неполна година, исто така во пијана состојба, како висок државен функционер, направи тешка сообраќајна несреќа, а сега демонстрира чистење или метла или исправување во редовите на Социјалдемократскиот сојуз и оваа ненародна власт, дали навистина, еве, овој перформанс ќе го опфати господинот Лазовски, како и господинот Зоран Заев, кој дозволува да се случуваат вакви неправилности во македонската држава. Ве повикувам на одговорност, ве повикувам на совесност и посакуваме да се разјасни случајот со најдобри намери за Република Македонија. Ви благодарам на вниманието.